Малешево, женска носија. Женската носија од малешево ја сочинуваат кошула, антерија, фустан, појас, скутина, чорапи, шамија и фес. Кошулата е изработена од бело памучно платно. Долга е до средината на листовите. Кроена е од преден и заден стан. Рамно кроени и широко отворени ракави. Клинести парчиња за проширување од мишките до долниот дел. И јака во вид на тесно парче за околу вратниот изрез и за грлокот, од вратот до над појасот. Кошулата е украсена со вес на долниот околен дел со дискретна бордура, со геометризирани мотиви компонирани во квадратни форми, кои може да се сметаат за вегетабилни, распоредени од двете страни во долниот дел од предниот стан. Кошулите везени на овој начин екзистирале до првите децении на 20 век. Антерија. Тоа е горна облека со долги ракави. Долга е до средината на листовите. Изработена од домашна волнена ткаенина аладжа во пруги, во комбинација црвено, зелено и црно. Кроена е од заден стан, две рамно кроени платна поли, а на нив од градниот дел надолу соединети клинести парчиња, а проширени во долниот дел. Клинестите парчиња за проширување од половината кон бочните страни, соединети со задниот стан и полите, и клинести парчиња од струкот до мишките, и тесна јака околу вратниот израз. Фустанот е изработен од домашен волнен материјал аладжа во пруги на црвена основа со должина до под колената, по крој многу отстапува од традиционалниот. Кроен е со долги главени ракави, во половината сечен и напред отворен. На горниот дел украсен со вертикални рабови, со шал јака која е долу рамна. Фустанот има В израз. Јаката околу украсена со црна кадифена трака. Со иста таква трака се украсени и ракавите во долниот дел. Од половината надолу е благо проширен, а во задниот дел на средето е нафалтен. На долниот дел украсен е со две хоризонтални аплицирани црни кадифени панделки во вид на бордура. Под струкот од двете страни, со две вертикални процепи, односно со два џеба. Појасот е ткаен од волнена преѓа, сличен е на машкиот, но потесен е и пократок, и препашен е на дипли. Скутина или фута е ткаен на лито, од најубава и многу тенка волнена преѓа, составена од две прецизно хоризонтално соединети дипли, така што може да се носи со две лица. Се разликуваат неколку вида. Фута со прави шарки, компонирани во самата основа, и прави шарки од јатокот, кои при ткаењето се вкрстуваат правејќи каро комбинации. На овој начин, во средето на двете дипли се формира еден поголем чист простор, така наречен тркало. Основни бои се црната и винестата, а застапени се и сината, зелената, жолтата и кафената боја. Фута влашки шар. Ткаена е на ист начин како и претходната, само што од преплетувањето на шарките од основата и јатокот се добиваат еднакви квадрати. Ткаена е најчесто од две бои, на црвена основа со црни или темно-сини квадрати.
Кај некои од нив, во горниот и долниот дел се сретнуваат и по неколку хоризонтални бели жици, од бела волнена преѓа. Зимски скутач. Ткаене со разнобојна волнена или памучна основа, со прави шарки, изведувани со јатокот преку целата површина на скутачот. Чорапите се плетени од волнена преѓа, на венеста или на црвена основа, долги се до под колената. Во горниот дел плетени се со ластик техника, дискретно орнаментирани во горниот дел во вид на мал хоризонтален појас, со ист таков на средината од стопалото. Се носеле плетени и на црна основа, а орнаментирани слично како претходните. На главата се носела шамија, бела платнена мумлија за девојки и млади жени, а црна за постари. Се носел и фес со тепелак, завиен до половината со шамија или домашно изработена крстачка, закачена за фесот со сребре на игла, а се носел во празнични прилики.